Црвен крст со мобилни екипи се вклучи на самиот почеток на бегалската криза, уште додека бегалците има несоодветен решен статус во однос на минување низ нашата држава и беа приморани да одат пеш долж целата рута од јужната до северната граница. За таа цел примарно Црвен крст искочи со 2 мобилни тима на терен кои што ја покриваат целата рута од северната до јужната граница, како што се движеа бегалците, со цел да ги задоволат нивните основни потреби, првично од медицински аспект, потоа од логистички во однос на храна и вода. Понатаму со промена на законските регулативи и можноста за нивно тридневно останување во државата и користење на јавниот транспорт, групите кои што влегуваа се локализираа генерално на железничката станица во Гевгелија, со што потребите за ангажман на мобилните тимови на Црвен крст беа локализирани во Гевгелија на железничката станица. Освен медицински тим таму, првично имавме и медицински тим на северната граница, односно на Табановце, каде што луѓето кои што во случај да не добијат соодветна грижа на јужната граница, односно во Гевгелија, екипите на Црвениот крст на северната граница на Табановце соодветно ги збринуваа. А во однос на зголемувањето на потребите на луѓето кои што беа во Гевгелија, се донесе дополнително и логистички тим, кој што дополнително имаше дистрибуција на храна, вода, средства за хигиена, индивидуални китови за прва помош, кој што понатаму со самото започнување на изградбата на привремениот транзитен центар Вино-Југ, поблиску до границата со нашиот јужен сосед, Црвен крст се стационираше таму со 24 часовна поддршка во медицински и логистички аспект, но исто така и со нов сектор, односно сектор за Restoring Family Links, односно служба бајање, кој што дополнително, како Црвен крст, ги олеснувавме лицата кои што транзитира во однос на зближување со нивните најблиски, кои што попатно се случиле од за нас нејасни причини да бидат истите разделени. Црвениот крст во своите медицински тимови секако има вклучено доста искусни лица со долгогодишно искуство, но со цел соодветен одговор на потребите во овие услови во соработка со военно-медицинскиот центар, лицата кои што се вклучени на терен беа дополнително пратени на соодветна теренска обука во кризна состојба, во несоодветни услови, за да можат уште посоодветно да одговорат на потребите со цел полесно згрижување и посоодветно згрижување на лицата кои што имаат потреба медицинска помош. Се среќаваме со се, од обична настинка до посекотини, плускавци, до посериозни случаи каде што има хронични заболувања или астматични, епилептични или панични напади. Најтешкиот случај до сега што сме ги имале беше кога беше прогласена кризната состојба, каде што во рок од 30 минути имаше 20 колапси. Иако беа измешани, имаше луѓе кои има епилептични напади, имаше луѓе кои има астматични напади, самиот притисок кој се створи во таа гужва беше доволен за нашите членови да мораат дупло да се посветат за да се справат со таа ситуација. Еден од кои што можам да го одвојам од повеќето е оној кога имавме случај на удар од електрична струја, кај што едно лице беше имаше удар од електрична струја од каблите над железничката пруга. Во тој момент во суштина се покажа најмногу и подготвеноста на тимот на Црвен крст кој што беше таму да реагира воедно како тим соодветно и професионално, кога во многу краток период тие 4 до 5 луѓе кои што беа присутни обезбедија
проверка на витални знаци и констатирање на делумно стабилна состојба на лицето кое што беше повредено од електричен удар и воедно итна евакуација и транспорт од местото до најблиската здравствена установа. Моментално се наоѓаме во транзитниот центар во Гевгелија, каде што, со зголемување на бројот на емигрантите, се зголемува и бројот на нашите интервенции, има доста потреба од укажување на медицинска помош. Просечно имаме дневно околу 700 до 800 интервенции, од кои што најчесто се работи за респираторна патологија, од гастроинтестинална и исто така имаме доста проблеми со рани по нозете, болки, отоци од долго пешачење, условите низ кои што поминува. Се среќаваме со доста диабетичари, високи вредности на нивната гликемија, поради тоа што исто така не примаат редовно инсулин или орална таблетарна терапија. Моментално се наоѓаме на пунктот за помош на бегалци на Табановце. Црвен крст на Република Македонија е 24 часа присутен на пунктот. Тука им помагаме на бегалците со делење на хуманитарна помош во вид на храна, пакети за лична хигиена, пакети за бебиња, памперси, млеко во прав и секако прва медицинска помош. Најчесто на пунктот за помош на Табановце во областа на првата помош се соочуваме моментално со грип, настинки, температура, болка во мускулите, главоболка, кашлица и секако преврски. Исто така на Табановце од страна на Црвен крст постои тим за воспоставување на семејни врски, каде што може да се обрати секој оној кој ни својот макотрпен пат го изгубил или се разделил од својот најблизок. Како и многу пати досега, што самата ситуација покажала, така и овој пат Црвен крст останува присутен на терен со цел да им овозможи што полесен транзит на лицата кои поминуваат тука, што полесно да стигнат до посакуваната дестинација и Црвен крст како Црвен крст колку може повеќе да им олесни во текот на нивното патување и да ги задоволи нивните најосновни потреби со цел нивниот пат низ нашата држава да биде спокоен.